До владата стигнаа барањата на синдикалните здруженија. Председателот на Сојузот на синдикати Дарко Димовски по денешниот протест го достави документот со кој меѓу другото се бара подобар закон за работни односи, регрес за годишен одмор за сите работници и подобар општ колективен договор за приватниот и јавниот сектор. Синдикалците кажаа и стоп за мобингот и за зголемувањето на старосната граница за пензионирање, а Димовски порача дека ова е нов почеток на враќање на довербата во синдикалното движење. Работниците денес не ни помислуваат дека имаат право на синдикален отпор, дури и во одбрана на човечноста, а не пак во одбрана на работничките права. А па во светот почна да доминира познатиот светски синдром на дисциплинирачки карактер во криза, со кој работниците се потиснати и принудени да прифатат понеповолни услови за работа, само да ги зачуваат своите работни места. Зошто некои од врвовите на некои синдикати беа подкупени и ставени во служба на режимот. Затоа ние сме овде и тука, како нов почеток во враќање на довербата на синдикалното движење и јасно да укажеме за спремноста дека ќе се справиме со сите оние кои ќе ги издаат интересите на работничката класа и синдикатот. На Меѓународниот ден на трудот сите патишта водеа кон владата. На протестот се приклучи и самостојниот синдикат на новинарите. Тоа што и оваа година новинарите, меѓу другите работници, се на улица на протест, според председателката Тамара Чаусидис укажува на потребата од подобрување на работничките права. Во изминативе неколку години дел од синдикатите не се согласија да молчат. Беа на улица, денеска повторно сме на улица. Добивме многу ветувања, но ситуацијата не се подобрува. Синдикатот на новинарите, синдикатот на високото образование, дипломатската служба и други синдикати и натаму остануваат доследни на традицијата, толку им должиме на нашите колеги и на нашите членови да кажеме дека бараме пристојни услови за работа и пристојна плата. Борбата ја поддржаа и независните синдикални здруженија организирани преку Конфедерацијата на синдикати, а поддршка добија и од неколку граѓански здруженија. Побараа итна измена на Законот за работни односи и Законот за извршување, како и деблокада на сметките на граѓаните кои се блокирани од извршители. Промена, буквална промена на Законот за извршување, а не шминкање на веќе постоечкиот закон, кој е противуставен, кој е нечовечки, кој им одзема живот на луѓето, бидејќи да одзема дури цела третина од плата или пензија, а знаеме колку се просечните плати и пензии во Република Македонија. Трето, бараме да се вратат извршителите во рамките на судската власт, бидејќи до сега беа во рамките на извршната власт и покрај тоа станаа тешки капиталисти. Овде сме да го означиме почетокот на класната борба, да ја потенцираме класната борба, бидејќи да вистина се создадоа големи класни разлики. Од една страна вистински пребогати капиталисти, од друга страна огромна бројка на луѓе сиромашни, екстремно сиромашни, под прагот на европска сиромаштија и стандард. Пред владата посочија дека едно од нивните главни барања е ревизија на работата на извршителите, емитуваа и изјава од премиерот Заев во кој тој ветува укинување на оваа дејност, алудирајќи на тоа дека неговото ветување не го заборавиле. Скандирајќи заедно сме посилни, протестот пред владата го поддржаа и членовите на Левица. Протестите завршија токму пред владата со честитка по повод Меѓународниот ден на трудот, но со порака дека борбата за работничките права и повисоки плати и натаму ќе продолжи. Инаку првомајскиот марш се поклопува и со 110 годишнината од синдикалното движење и организирање во Македонија. Неколку години наназад, почнувајќи од 2010-та, ССМ со претходно раководство го обележуваше 1 мај со кампањи за одредени области од заштита на работничките права и како резултат на тоа беа инициирани и донесени неколку законски решенија. Тоа беа Законот за мобинг, измените на Законот за безбедност и здравје при работа и Законот за минимална плата.